Ќе содржи 543 научни автори кои напишаат 230 научни трудови и се од 13 различни земји. На оваа конференција исто така ме радува што ќе има огромен број на научни трудови од областта на екологијата, кои секако ќе бидат предмет на разгледувањето на секторите и јавните предпријатија на град Скопје, да видиме кај се наоѓа градот Скопје во сето ова. Сите оние трудови кои што ќе бидат во таа насока, внимателно ќе ги проучуваме и нивните препораки и заклучоци, затоа што посебно Бена, Балканот како регион, со сите стратешки документи се покажува дека ќе биде еден од најранливите, а тоа изминатите години се види преку поплавите.